Од потрошувачите постојано се бара да заштедат, а повеќе од половина од водата за пиење никогаш не стигнува до нив. Се губи во земја пред да дојде во домовите поради старите сивки, неисправните водомери, дивите приклучоци. Во 2019 година биле исцрпени 229 милиони кубни метри вода. Низ водоводните системи во општините се изгубиле дури 63% од произведената количина. За да видиме каква е состојбата на теренот, идовме во Штип, кој е меѓу градовите кои најмногу ја губат водата низ водоводната инфраструктура, дури 58% годишно. Во 2019 година се потрошени 5,5 милиони кубни метри вода, а фактурирани се двојно помалку, 2,3 милиони кубни метри вода. Бавно се обновува застарената мрежа во градот, а чисти се и дефектите. Од јавното комунално предпријатие тврдат дека загубите ќе се намалат откако Штип ќе почне да добива вода од хидросистемот Злетовица. Целта на општина Штип и јавното предпријатие Исаре не е да се финансира во нови бунари, да се зголемуваат количините, бидејќи континуираното зголемување на количините на вода доведува и до континуирано зголемување на загубите, така да таму немаме ефект. Ефектот е само во реконструкција на застарените водоводни линии. Оваа година во програмата на јавното предпријатие Истари и Општина Штип имаме планирано реконструкција на некаде околу 5 километри застарена водоводна мрежа, а во предходните 3 години имаме извршено реконструкција на околу 13 километри. Од Штип заминавме во Куманово. Работниците ги заменуваа старите азбестни цивки, поставуваа нови вентили и водомери. Загубата на водата во Кумановскиот водовод изнесува 54%. Ние во просек купуваме вода во вредност од околу 2 милиони денари од Кумановско-Липковско поле, што значи дека 1 милион денара во старт имаме загуба месечно за купена вода. И затоа сите овие процеси што моментално се одвиваат се во насока да бидат намалени овие загуби, со што имаме вголемени средства на наша сметка, кои повторно ќе бидат искористени за ревитализација на мрежа и нели професионализација и ефикасност на самото предпријатие. Компјутерски се следа дотурот на непрочистена испораката на чиста вода до потрошувачите. На неколку точки во градот се инсталирани и мерачи на проток и притисок. Наглото зголемување на проток може да ни покаже дека во моментот таму се одвива нешто нелогично, односно дека во моментот настанал дефект. На таа мрежа така да службите можат и побрзо да го видат и да интервенираат поновремено за да се намалат на тој начин загубите на вода. Оздружението на даватели на комунални услуги АТКО вела дека намалувањето на загубите на вода треба да биде приоритет на општините кои се собственици на јавните предпријатија. Според експертите, инвестирањето во намалување на загубите на вода за пиење е 40 пати поевтино од барањето нови извори, што треба да ги надоместат загубите во водоводните системи.